Од утре до сабота ќе се одигра завршницата од Кошаркарскиот куп на Македонија во машка и женска конкуренција, а истиот ќе се игра во спортската сала 26 април во Гевгелија, а техничката организација на завршниот турнир од ова натпреварување ја доби Кошаркарскиот клуб Кожув од Гевгелија. На завршниот турнир во Final Eight формат во машка конкуренција ќе учествуваат ТФТ, Гостивар, Пелистер, Чаир, МЗТ Скопје, Работнички Куманово и Кожув кој е домакин. Двојките за четвртфиналето се ТФТ против Гостивар. Пелистер ќе се соочи со Чаир. Големото дерби на двата лута ривали, МЗТ Скопје против Работнички, Куманово со Кожув. Натпреварите во машка конкуренција од четвртфиналето се играат утре. Полуфиналните натпревари кај мажите ќе се одигра во петок, а финалето е за во сабота. Што се однесува до Final Four-от кај жените, тука ќе учествуваат Крива Паланка, Вардар, Баскет Камп од Македонска Каменица и Бадел. Во полуфиналето кај дамите Крива Паланка ќе се соочи со Вардар, додека пак Баскет Камп оди на мекдаун со Бадел. Натпреварите во женска конкуренција ќе се одигра во петок, а финалето се игра во сабота.